Се поголеме бројот на млади луѓе кои посетуваат теретана секојдневно и ќе помислите се вратил спортскиот дух во младината. Спортот е важен за правилен развој, а и естетскиот изглед не е на одмет, посебно во Битола. Справување со митот кој важи за минување по широк сокак. Но се е ова во ред се додека не се запрашате за темната страна на спортот. Наместо вежбачите да бараат здрав дух и тело, според новите модерни трендови, бараат шприцеви, допинзи и игли. Брзиот ритм на животот и модните трендови прават се повеќе млади момчиња па и девојки да купуваат хемија, сакајки со малку напор да постигнат врвни резултати. Употребата на стероиди е се позачестен тренд, односно добивање оцртани и големи мускули преку ноќ како со волшебно стапче. Користењето стероиди носи врвни спортски резултати, но гревот се плаќа подоцна кога се јавуваат здравствените проблеми. Кај машкиот пол доведува до атрофија на тестисите, до намалување на сперматогенезата, а со тоа и до појава на неплодност. Понатаму, тука е хепатотоксичност, значи токсичност или опасност за самиот хепар, за црниот дроб, појава на една билиарна обструкција, жолтица и тумори на самиот црн дроб. Понатаму, тука е зголемување на маснотиите во крвта, односно зголемување на холестеролот, и еден интересен, може би парадоксен, но реален момент, а тоа е појавата на гинекомастија, односно зголемување на градите кај машкиот пол. Мојата желба да имам убаво тело пред летната сезона стана кошмар. Сакав само оцртани мускули по кои ќе се вртат девојките по плажа, а се соочив со мачнини, повраќање и шетање по болнички ходници. Во теретаната си го уништив здравјето и животот ми стана хорор. Ваква приказна на 22 годишен вежбач во една од битолските теретани 8 на предизвесен период. Стероидите ги инјектирал во соблекувалните во теретаната. Сите младите ги учам да не земат, пошто има сајат протеини, има аминокиселини, има храна, може да балансира и да си дојде до едно супер атлетско тело без да зема стероиди. Ако веќе некој запнал, тогаш јас можам да му да го посоветувам и да земи стероиди, али да земи нормални дози и да не го преоптерети организмот, да не биде штетни. Оттика го рековме, дозата одредба е нешто дали ќе биде лек или ќе биде отроп. И 100 андоли да се напие некој е штетно. Без разлика и 100 витамини С да се напиеш и тие се штетни. Стероидите се лекови наменети за лекување болести и легално се користат доколку се препишани од доктор со соодветен рецепт. Најмногу ги злоупотребуваат бодибилдерите за полесно и побрзо да ги напумпаат мускулите. На почетокот започнуваат со помали дози на овие стероиди. Понатаму да тоа со текот на времето се зголемува и пирамидално и добиваме еден поширок спектар, односно поголема количина која што се внесува. Таа терапија или таа на некој начин да речам сеанса трае од 6 до 12 месеци. После тоа имаме 1 месец до 1 година прекинување на некој начин да се опорави организмот, кој што тие така го објаснуваат. Во тој период, за да не се довидат до овие појави на психички состојби, нели во тоа пирамидно максимално зголемување, потоа повеќе или помалку се почнува со намалување на таа доза до одредена доза, но не до потполно исчезнување. Зошто? Затоа што за да се возможи постојана присутност рецепторите кои што сме ги навикнали и присутни во организмот да бидат на некој начин на минимално ниво задоволени. Агресивност и депресија, неплодност, келавост, срцеви проблеми и инфаркт, висок крвен притисок, акне на кожата, оштетен црн дроб, намалена функционалност на тестисите се дел од последиците што можат да се јават од употребата на стероиди. Стероидите предизвикуваат и психичка и физичка зависност, па затоа е тешко да се престане да се употребуваат. Јас многу ретко сум користел таква работа, значи ретко, али морав да земам два пати во животот за да видам како е, иначе како ќе му кажам другите како е чувството. Значи на два големи надпревари да користе, па и многу мали дози, сите ми се смеа дека вели тие дози се смешни, ништо нема да направиш, али пошто јас му одговорив, мојот организам е чист, немам земено, те рецепторите не ми се заситени и малите дози ќе реагираат кај мене. И сад тоа сакав да кажам, исто е како кај наркоманите. И сад тој ќе се речи со 200 милиграми, јас колка резултат има, па ми 300, ами 400, ами 500 и стигнуваат до 1000 милиграми неделно, шатган доза. И после многу имат и умрено, се знае дека не може.
се заситат рецепторите не реагираат. Во медицината стероидите најчесто се користат како терапија за стимулирање на растот на коските и зголемување на апетитот, за предизвикување пубертет кај машките и како помошна терапија против рак и сида. Доколку користите стероиди, правите кривично дело. Без лекарски рецепт стероидите се забранети за поседување и дистрибуирање без разлика дали сте обвинети со намера за дистрибуција или само за поседување. Во очите на законот е исто како да дилате или да користите кокаин. Според кривичниот законник на Република Македонија, стероидите спаѓаат во прекурсори според членот 215, неовластено производство и пуштање во промет на наркотични дроги, психотропни субстанции и прекурсори, казните се или парични или од 1 до 10 години затвор во зависност од тежината на делото.